Dialog za mladinskami vrabotenosti, delo od aktivnite merkine regionalna za platforma za socijalna vključenost na mladiti i nivno vrabotuvanje, a realizira Mladinskiot kulturen centar od Bitola, vključeni se sedm balkanski zemlji. Денес во Штип работилница на тема вработување на младите, каде се даде акцент на активните мерки за вработување на младите. Има огромен одлив на млад стручен кадар. Значи, мобилноста, ако ја гледаме така, мобилноста на младите од една страна е пожелна. Доколку се собере некој искуство надвор и потоа се вратат дома да го применат тоа искуство. Меѓутоа, не станува збор тука за таква мобилност, тука станува збор за иселување на младите. Е сега, овие активни мерки се насочени кон сите, не само кон лицата со високо образование, туку кон сите млади невработени лица, бидејќи голем дел од нив имаат и само средно образование и се долгорочно невработени. Меѓутоа, главната поента е промоцијата на овие мерки. Овие мерки можат да се видат и како можност младите да останат во земјата, значи да не ја бараат среќата надвор, туку да се вклучат во една програма и на некој среден рок од 3 до 5 години да ја осигураат својата економска иднина тука во местото каде што живеат. Државата треба да ги поттикне младите да не излегуваат надвор. Треба преку активните мерки тие да си најдат шанса за вработување, а се нудат низ програмите. Дефинитивно треба да се грижи не преку загарантирано вработување во јавната администрација, туку во поттик да отвора собствен бизнис, односно вклучување нивно во приватниот сектор. Е сега, има најава за ревидирање на овој оперативен план, каде што ќе се нудат 10.000 до 10.000 евра неповратни средства за млади невработени кои би почнале собствен бизнис. Значи, тука е шансата. Дел од денешната работилница за младинско вработување беше и директорот на Агенцијата за спорт и млади. Агенцијата за млади спорт конкретно ќе зборам за мојата институција, била многу повеќе агенција за спорт, а многу помалку агенција, скорош агенција за млади. Таа перцепција секојдневно ја менуваме, каде што разговараме, дебатираме, креираме на некој начин мерки кои што ќе го подобрат младинскиот стандард. Младинската гаранција е впрочем нешто што го најавувавме со месеци и претходно во текот на изборниот циклус во 2016 година, веќе стартува од овој месец заедно со Министерството за труд и социјална политика, потоа Агенцијата за вработување, Агенцијата за млади и спорт, приватниот сектор, универзитетите ќе направиме, односно направивме концепт кој што ќе има за цел да на некој начин на младите да им се овозможи вработување, пракса, тренинг и доедукација. Во иднина ќе се активираат сите можни алатки од активните мерки со што младите ќе можат полесно да дојдат до работа. Стартап бизнисите, живите библиотеки, живите бизнис библиотеки, потоа студентската плат, концептот за студентската платежна картица се дел од мерките кои што ќе испроведеме до крајот на 2017 година и во текот на 2018 година. Од нив очекуваме брзо брзи резултати до негде средината на наредната година, веќе да имаме конкретни резултати како и што се случува по овие мерки. Она на што државата треба да обрне внимание е борбата против белата чума и да ги ангажира младите да работат во Македонија, но секако и да се зголемат платите кога станува збор за вработувањето.